социјално, ги видим. Џин, а кали... Она, значи, сега е бут болест, баро болест сега. О доктори вакирга ма леско срце бут и слабо. Она џангела по леско. А јек помош, стано ќе помочи, а плюс леста и после. Мојата мака е, ја како социјален загрижен, некни бевме пред два-три дена на социјално. И меѓутоа идам да пробирам да ми дадат она постојано. Зашто ја толку години ми знаат во социјалното, а и на сите таму. И она, не знам, му забрав таа колешката што ми види, води во социјално постојано. Ми вика, ти е прекинато, поради што зема син ти си она социјално. А викам, како мојата постојано толку редовно зема, да ми ја прекинат. Ама отидов со сватот, едва ми зема вака, отидов главно во министерство, немаше министер тука, ми пратија во другиот социјално. И шефицата се јави, отиде таму, направи овај сватот на молба, вика да отиде. Ама немам некој, викам, душа. Да, викам, да ги земам тие, ми да, да ги земам, кои се тоа парична постојано. Ама второто, имам проблем со оваа дистрибуција, ратата на место сите ми вика, тој многу доаѓа. А што земам? Понапред зема 5117, сега 3000 динари. Одам таму на кој разлог, не ми кажа зашто. И сега, она ми вика, ќе ги земе сега овие да, вели, нема ги ни тоа постојано. Е, ќе имам во влага, со сната, со сопруга отидов по кантерини, синот се врти, некни домирачка бев. Имам документација, ве молам, како начин може министер, гледам сите станови дале, мене вика, исправно бабино, со таа документација мора да се, ти не смееш вака, немам никаква база. Од кај да вез? Од кај да? Таму затворено. Таму ќе ми падне купацот. А и некој гледам здрави читави, зема стан. А што и кој е проблем? Меѓутоа еднаш бев во општина овдека у Шуто Гриза. Е, па вика, дај ми 700 динари, ќе ти ја пушам, вика, викам, кај да земам? И направи ваму таму, едва ја пуштив. Година и пол во една темница живеев ја. Доаѓав погрешни инјекции. И стаеве. И што сум пил, четив. Ја не можам до таму да одам да влезам. Синот ќе ми земе, ќе ми вади. Малце надвор, ќе ги вака. Ќе спијам со тоден над. А не, никој не зема мерки. Емо, благодарам. Едно апел во сите институции надлежните, ќе молам, ако може да ми помогнете, поради еден вака критичен човек, социјален загрижен, ако сакате да ми помогнете во сите овие институции, телевизори, кои ваши колешки, ве благодарим унапред во една намолба што може да ми помогнете. На сите дале станови, мене никој не ми дал станови. И ве моламе да доаѓате исто како ваши колешки, што доаѓаат да ни гледат мојата судбина. Una 1 сат и 2 сати авела брза помош. Значи, кошава маленца ко телефони, викинава брза помош, на авена. 771. 498.